И добре дојдовте во уште една епизода или не баш. Добро, и добре дојдовте во првата епизода на оваа фантастична мапа каде што треба да лизгаме по ледот. Па ајде да ви кажам каде се наоѓаме. Еве во воздух. Овде го имаме difficulty, тоа знаете за тежината, овде имаме старт и овде имаме некои правила. И да, нешто чудно што приметив е ова. Имаме speed, jump и saturations. Добро. Jump баш немаме како што гледам. Но добро, ајде одиме да одбереме easy, инаку сегашниот скор ми е 415, што значи дека сум многу јак, под наводници, но ајде, одиме прво на easy. Јас мислам дека е поштено на сите овие да пробаме по, колку ги има, четири. На сите овие по, колку? Ајде, на сите по два пати ќе пробаме. Може? Мене тоа ми звучи поштено. А на easy пет пати. Може? Ја мислам дека може. Бидејќи баш не знам што би коментирал, но ајде. Еве, имам лизгалки, важно сега. Си ги купив пред некој ден. Беа околу 1000 и нешто денара, не се квалитетни, па затоа ми е тешко да лизгам овде по ледот, но ајде. Ќе се правиме дека не сум ги купил ефтино и дека се од Adidas. Може? Јас мислам дека може. Па ајде. Бидејќи јас сум професионалист за ова. Така да не ме слушајте многу што зборам. Но ајде. Еј! Ова камера пред мене не постои веќе. Еднаш играме тука. А, напред можеме? Не. Штета. Добро. Ајде. Само финтата е да гледате во далечина и да одите таму каде што има поголем простор. Сфаќате? Добро, не гледам во вас веќе. Ќе си гледам во екранот, бидејќи ми е многу полесно. А да заборавив да кажам. Сега сум на гости кај мојата баба и дедо со мојот брат. Тој сакаше да снима со мене, но не може. И да, сега седам во креветот, бидејќи е касно веќе, треба да си легнам, но велам да снимам малку и не знам зошто се дерам толку, но ајде. Добро, еј, еј, еј! Фак. Добро, два пати. Уште три пати овде ќе играме. Чекај, чекај. Не косата, не косата да си ја фаќаш сега, Андреј, не. А може и вака, а? Значи, може и напред и назад, но е потешко многу. Јес. Опа. Може би ја гледате перницата овде. Чекај, зошто ги пуштив стрелките? Добро, тука сврти кривина, супер. Така треба. Па. Но овие лизгалкиве не да се усмрдени, бидејќи се пластични. А зошто умрев? Трети пат. Бидејќи се така пластични, не се баш квалитетни, нешто внатре смрдат ли, смрдат тоа. Еве да тука се осеќаат ако се закопчани, но сега служат. Ајде. Еве, тука ќе си стојам, не се поместувам. Ми тече носот, инаку е многу ладно. Скопје е ладен град. Бррр, ладно. Добро, не се глупирај, Андреј. Добро, помини тука, супер. И да, ако ви се допаѓа оваа мапа, ќе ви оставам линк во опис, да можете да си ја симнете и вие, зашто повторно гледам. А, добро. И уште колку пати ни остана? Не знам. Добро, уште два пати. Но мислам дека играме три пати, сега ова четврти пат, па мислам дека сум во право. Ако не сум, не ми замерувајте. Често грешам. Тоа беше лага. Или не, не знам. Сега ги ставив слушалките, ми ги стоплија ушите. И да, на прогнозата рекоа дека утре ќе има снег. Супер. Не таму. Добро, се извлеков од ситуацијата. Инаку, како се викаше таа играта што играв пред некој ден? Нешто, не знам, нешто рейс, нешто. Тоа со моторот во главно што е. Нели реков дека е напната. Па, ова, добро, не е толку, но и ова е доста напната мапа. Така, тражи голема концентрација да имате. И да, ова е последен пат да играме на изи. И после и на другите ќе пробаме по два пати и тоа ќе биде тоа. Да ги вкусиме сите. Е, изи се бавни, мислам. И на изи е тешко да играте. Еве, да. Поготово кога зборувате како мене, но еве. Еве сега на нормал, не, медиум. Зошто медиум, а не нормал? Зошто си медиум? Добро, сега ќе треба да чекам да ми се тргне чатов. Не, или не треба? Требаше, но еве го, се тргна. Што е разликата од изи и медиум? Дефинитивно има мала разлика, но не се приметува баш. Да, супер. Разликата е тоа што поените одат многу побрзо. Да, како што гледате. Ајде. Добро, нормал и беше, но не знам зошто го направив тоа, но ајде сега. Тоа за да се одолговлекува епизодата. Мислам дека видеото ќе трае до 15 минути најмногу. Ајде. А, да, сега. Добро. Играме на хард. Зошто го правам ова? А, сега пак треба да чекам. Добро. Но јас нема да чекам, бидејќи тоа веќе се тргна. Кул. Опа, добро. Помини овде, па овде. Ова е веќе доста зезнато, за разлика од нормалот. Да. Уште еднаш ново и после играме на најтешкото. Па да. И со тоа ќе ја завршиме таа епизода. Да, супер. И како се вика ова? Не знам. Не ме ни интересира. Ова може да биде малку повеќе тешко тоа што треба. Ми се чини така. Е, ај на ова ќе играме додека не ми заврши само снимањето, добро? Може? Е, така. Ајде. Ау, ова не да е тешко. Еве, имам 8,5 минути. Снимам до 10 минути, на ова ќе играме, бидејќи е многу забавно, така ми се чини. А зашто го велам тоа? Цело време така ми се чини кога е така. Зашто го направив тоа? Јес. Уф, смири се. Концентрација максимална. Овде. А, фак. Да. Не е фер. Ајде да пробаме овде да играме. 415 повторно направив. Ебе се бабај. Не е фер. Добро, ајде, се повлекувам. А, добро. Ајде, небитно. Тоа беше тоа од оваа епизода. Се надевам ви се допадна. Ако ви се допадна, оставете лајк, шер или сабскрајб. Зашто гледам натаму. А ние се гледаме во следното видео. Па, чао!